Порче Давидковски, университетски професор, правен факултет. Професоре, добре дойдохте в студио 10. Добър ден и добро ви найдов. Почнахме с денот на ослободувањето на Скопје 79 години, барам јас така ја почнав емисија и предпоставувам денес како прашаме, ние многу и не знаеме, не да даваме дефиниции за слободата, току не знаеме што значи слободата. Зашто гинеме? Па, нашите... јас да ви кажам, прво се зачудив која слушнав на медиумите дека денеска ни дојде председателот на Бугарското собрание. И прво што помислив, пошто ги гледам знамијата ставени во Скопје, или ден на Скопје, ослободување на Скопје, и викам, ова сигурно некоја бугарска провокација, да ден на ослободување на Скопје, али рекуа дека Кидал мислам, Венец ке положи во Свети Спас, на Гоце Делчев спомен. Можда и ке се, како да кажем, осмели да отиде и кај паднатите ослободители на Скопје, кај што е пред влада споменикот, може да на еден начин да каже дека сепак ние биле окупатори тука, ние од нив се ослободивме, иако ни кажува дека и они го ослободили Скопје. Малку чудно ми е денот на доаѓање на оваа посета, но сепак политиката валјда ќе најде начин за да ја искаже. Инако слободата ние треба да си ја цениме, очигледно во поранешниот систем, условно речено, до 1991 година, повеќе, за жал, морам да констатирам, дека повеќе ја ценевме и повеќе ги почитувавме овие празници, отколку сега, од кога, после референдумот, од кога стана независна Македонија, мислам дека особено овој период, ослободување, партизанскиот период, што би се рекло, некако срамежливо се прославува, а тоа е вистинската борба и вистинското ослободување на македонскиот народ. Но кој каква перцепција зазема сега, знаете, модерно е, минатото ние не можеме да го измениме во секој случај, али треба да ја градиме и днината. Во вториот дел на емисијава ќе зборуваме за иднината, предпоставам, кај што ние сме чинители за минато тема и историчари ќе кажат за иднината, пошто ние создаваме, ние правиме и мислам дека најголема одговорност сега токму ние имаме. Пред се мислам на актуелната политичка власт. Потоа ние овка обични граѓани кои што на некој начин, еве сега, пак идеме да гласаме избори и така натака, и ние се определуваме за одредена политичка опција, за отприлика, за го трасираме развојот, иден развој на државата. Може би пак имаме бугарскиот председател, кој што, како беше со германецот, кој што се извини, Вили Бран, кој што се извини на... А може ли бугарецот ке се извини пред... Ке се извини, па да видиме што и како. Не верувам, они се сепак административци, така и третират, најверојатно може и нашата историја. Реков, минатото не знам како, не сме го создале и не можеме да го менуваме, али они како административни владетели на Македонија дошле као ослободители, тоа мене никако не можам да го поимнам, али еве има комисии работат на тоа по вични од мене. Да, тоа е и друга тема и не ви ни повикав. Не, тоа не ти го разбирам. Ова малку ми падна чудно дека ден на ослободување на Скопје ни доаѓа бугарин, некако одма асоциацијата, знаете, пошто има многу лоши искуства со нив, така што... Ке видиме што ќе донесе крајот од денот. А 79 години голем број граѓани наши ги положија животите за ова Македонија, апропо тоа слободата. 30 и колку 2 години веќе независност од Македонија. Меѓу другото, оно за што сакав да поразговараме, оно што е ваш фах, но е содржано и во извештајот на Европската комисија за напредокот на Македонија. Како е возможно 32 години да не се поместиме, значи, не извештајот, туку овака која ќе се раздвижите и низ град, како е возможно, наместо да одиме напред, ние да се враќаме назад? И впечатокот е дека некако тие први години од независноста на Македонија, како да беа поубави, побезгрижни, сега некако како да тонеме во некоја депресија, во... Не е ова психолошко прашање повеќе... Не, мислам, реално ви е прашањето. Мислам дека тој ентузијазам за влез во Европска унија, за
малку отапе оштрицата на барањата, затоа што пред секој нас мислам дека во овие 32 години немаме политичка волја да одиме напред. Сите гарнитури што дојдат, вие знаете, кај нас отприлика се комси комса, значи колку ВМРО, толку СДС со 20 години непрекинато дуи. Тоа се тие политички гарнитури и се добива впечаток секој еве сега гледам кампањите, веќе они се перманентно кампања, секој сака да ќари, да влезе во власта, а власта ние ја третираме кој влезе во власта одма да земе да се однесува надмено, препотентно и што ќе каже опозиција, што ќе каже граѓански сектор, што ќе кажат независни интелектуалци или науката, што ќе каже, тоа ни воопшто не ги засека. Они мислат ја освоиле власта и со тоа никој не треба да им се меша. Тоа е, мислам, основен недостаток на кодот, на логиката на нашите политичари. Еве, ако можете да видите и 2016-17, еве и сега, секој пат кога ќе дојде при крај политичарите, гледајте го премиерот, гледајте ги министрите, своето незнаење го покриват со ароганција. Например, новинар му поставува прашање, он дека што не ме праша за газот. Или, например, го поставува прашање како може медицинска сестра да биде директор на аеродроми, он вика, па може, мене ми се може, ќе оставам. Таа ароганција значи немоќ. Не може, тоа е оно што го не го знаат. Ова го поврзувам со цел, не се кадарни да направат вистински реформи. Поминаа 32 години. Словенците, например, јас стално се споредуваме Македонија со Словенија, бидејќи сме заедно излеговме, по големина, по жители сме отприлика исти. Што направија? И опозиција, и позиција направија обш консензус. Направија консензус сите закони. Што се во функција влез во НАТО и влез во Европска Унија, ќе ги гласат без разлика која е актуелна политичка врхушка. И направија реформи во јавна администрација, и тоа одма 5 години ги работе реформите, ја не се прават преку ноќ, но ја направија словенската администрација компатибилна со европската бирократија. И многу лесно ги водеја преговорите се. Значи, сите, еве, да земам мојот дел од кој што повеќе го знам, јавната. Они рекоа, ние нема да отпуштаме од работа, но оние кои што кидат во пензија, нивните места нема да ги пополнуваме. И така бројката, они 20 години ја држат на исто ниво. За разлика од кај нас, сега, например, ќе видите после изборите, ако победи друга политичка структура, прво што ќе се направи 30.000 договор за дело од обштинско локално предпријатие до советници во влада ќе бидат тргнати. 30.000, тие се од буџет се понатака како ВМРО што направи 2006, 3.500 функционери, дали е бирано од собрание, дали од влада, со една одлука ги разрешија. 5.000 за едно на една владина седмица. Потоа, кога земавме, реагиравме некои професори, ние од правен факултет, јас, колешката Павловска, да не ва, и видо, не видо, потоа почна поединачно, кој орган го избрал, тој орган и да го разреши, некоја процедура направи. Инаку, штетата беше направена. Истото сега ќе се деси. Кажувам, ароганцијата е многу кратка, поготово на крај на мандат. И нема воопшто, никој не се... А да се направи вистински реформи, да се вработеа вистински луѓе, а не лепачи на плакати во администрацијата, со мери системот, ем да ќе смалевме вистински луѓе ќе останува и ќе беа кадарни да ги водат преговорите. Ние, ја не знам, слушам пред два дена, имаме позитивен извештај, 81% сме го исполниле планот од минатата визави оваа година. И се човек на што да верува? Да верува на холандскиот амбасадор кој ни кажа дека во поглед на правда, правосудство, во правосудната сфера, дека сме тотално сега, веќе немаме 1-2% судската власт и обвинителската власт
рейтинг кај граѓаните, се ја мислам има минус. Понатака е за јавната администрација, сите кажувања се негативни. Па еве и да земеме екологијата, дело за екологијата. Јас ја слушнав министерката рече за загадениот воздух, имам исто забелешка. Таму единствено мислам дека таму и храната имаме. И не имаме и за загадениот воздух и тоа треба за забелешки, но дека други. Значи министерката рече можда несвесно рече проблемот на загадениот воздух ќе го решиме за наредни 20 години. И сега се поставува прашање. Минатата година излезе податок од јавно здравство, од Институтот за јавно здравство, дека 4.500 македонци, во главно постари луѓе, пензионери како мене, умираат од загаден воздух. Ако чекаме ми 20 години, пота 4.500, значи отприлика 90.000 жители на Македонија очекува иста судбина. И сега што да чекам? Чекам ја 20 години некој да направи чист амбиентален воздух за да дишиме во Скопје. Што е преземено? Ништо. Еве сега депонија. Ништо не. И очекувам, значи во сите сегменти од извештајот на Европска Унија имаме или е воопшто нема напредок или има негативни показатели. Па, впрочем, се гледат и по амбасадориве ова кој што реагираат, даваат странските земји пари, али што да кажам, со ваква политичка елита, мислам дека тешко да можеме да очекуваме извештај. Европа ќе прави извештај. Ова е извештај за да се направи извештај. Не имавме опасност 2013 да не спомнат која беше оној извештајот што јас бев председател на комисија за 24 декември, оно што беа настане. И тогаш ми се јавија мене од Европа и ми рекоа ако до 1 септември не го усвоите извештајот, Македонија нема да биде спомната. Јас се јавив на некои авторитети, Заев беше нов 5-6 месеци како Груевски рече блефират, Али Ахмети рече јас ќе преземам и фактички Али Ахмети е тој кој иако не бе ничем изазван, што би се рекло, допринесе да седнат партиите и ми реко дајте професору понеделник ќе подпишем извештајот. Го подпишаа, па после го прогласија теолет хартија и така да тоа е македонската ствар. Да, се сеќавам на тоа професоре. Да. Јас се согласувам со се во најголем дел од она што го пишува во извештајот за напредокот на Македонија, напредок или не напредок, како сакате, кажете го и оно што го говорат амбасадорите, меѓутоа ние некако и навикнавме, да, бидејќи тие даваат пари, па нели, поентата е нашите даношни обврзници бараат да видат каде одат парите. Меѓутоа, малку не перверзно, например, бидејќи ние ако се вратиме наназад, ќе видиме дека една Бугарија, една Романија влегле, ова не е алиби за тоа што ни се случило во собствениот двор, дека како влегло Бугарија и Романија. И сега вие давате извеште на Македонија ваков каков што е, кој што е реален, искрено, и од друга страна велите Украина треба да почне преговори со Европската Унија или да почне процесот. И Молдавија. И сега малко не збунува нас. Колку има геополитика во целата оваа трика? Тоа е све ова геополитика. Ние сме едно зрнце. Ние во Македонија сега не сме ни повеќе од 1,5 милиона. Еве сега сигурно на избори, ќе ви сигурно 1,2-1,3 милиона. Отидоа деца, младиве сите отидоа. Да, тоа се гледа и по... Кој Македонија ке... Вие знаете, Бугарија и Романија влегува никога, никој пал не исполнели условни, влегува ради НАТО да отиде уште 500 километра по-близко да дојде до границите на Советскиот сојуз. И до море. До море, да дојде, до Русија. Значи, тоа се големите играчи. Ние сакаме кога ние сме големи трпеовци македонци вовдека, особено политичарите. Кога нешто не ние нашиот идентитет, нашата самобитност овона кој аман приметен. Јас знаете ние како ќе го решиме проблемот со корупција? Никако.
Ако ги оставиме на нашиве политичари, никогаш ние корупцијата не... Они влегуваат у влада, влегуваат на власт за да крадат, за да ги манипулираат тендерите. Овако му аветата, да, пари, од каде ке не деме пари, не се секире, пари не, нема. Значи, ние, едини спас, ја зашто велам, дајте да побрзо да се да ги изгласаме амандманите, да почнеме преговори и... По мене, најдобро решение би било техничка влада, млади луѓе од 40 до 50 години, технократи кои што партиски не биле во ниједен штаб, не лепеле плакати, млади дечки, да земат, да седнат, да направат сериозни анализи, да направат сериозни реформи 3-4 години и борд од странци кои што со парите, со буџетот ќе располагаат странците. Сите јавни набавки дедат како што у Бугарија странците и валутен борд долани има бугарите. Ако членка равноправна се... Сега ја ги слушам, вика, сега на Македонија ќе добие милиарда. Прво нема од тие милиарда, 6 милиарда, еве за Македонија да е милиарда, 20%, значи 200.000 евра ќе бидат грант. Без пари, другите ќе бидат кредит. За джабе никој не сме толку убави да не сакат и паметни. Тоа сигурно. И таа милиарда ќе ја профуцкаат. Ако самите нашите овде, преку тендери, преку јавни набавки, тоа ќе отиде. Па видете, од најмало јавно предпријатие од општина, па до највисоки, преку парламент што ги носат, еве го, милиарда и 300 во НК и така натака, коридори што се прават, се е во парите и сите само сакаат да учествуваат во тендерите и да се... како да се земе дел од тој колач. Во услови кога никој не сака да игра, како еве сега невладени организации, гледа, кажуваат дека 40-50-60% од тендери секој пат наместо голема компетенција, надпревар да има помеѓу фирмите, се работи за еден. Една фирма, на таа фирма се добиват тендерите. Тоа се јавни пари. Многу лесно се трошат пари, јавните пари. Дури и да нема, еве, да нема корупција, некој да не земал пари. Но многу лесно ќе донесе одлука, ќе даде на фирми кои таа пропаднала и дали е завршен работатен. Токму затоа контролата ќе нас тука да се воспостави. Ние, очигледно, не сме кадарни. Корупција само на тој начин може господин Иванов да се реши. На друг начин не можеме да решиме. Не можам да прифатам дека не сме кадарни, отколку што сме повеќе... послушни, може би, прегрубо збор, ние не сакаме, веројатно. И матрисата и на самиот граѓанин некако, додуше и системот ја прави да биде коруптивна. Системот е тера да ти коруптивно мора да размислуваш. Од најниско, од кај сакаш почни, значи, за некоја работа која е заглавена, па некоја дури ни министр не може да одглави, таа стои во некоја фиока, кај некој кој што е тотално човек, онак, си ја држи. И тој, тој синџир е навистина тешко да се отметка, иако ако има добра волја и од едни и од други, може да се да се среди целата ситуација, бидејќи истите тие странци кои што не критикуваат, тие комуваа, например, и на... Па ние и предходно гледавме при очи што ни се случува кога требаше да влеземе во НАТО. Така, кога го менувавме тоа уставно. Па еве и сега... И сега... Вие доаѓате нас не критикувате, од друга страна инсистирате и давате амин, например, тие 8 пратеници или колко биат 10, кои што тедна се освестуваат и стануваат, нели, демократични и така натаму, и така натаму. Ама тоа е волјата на големите земји. Геостратешки интересни беше да влеземе у НАТО. Ама потоа не излегувате, не ни кажувате сега дека вас правосудството не е катастрофа. Ние точно знаеме какво не е нас правосудството и за жалење правосудството. Значи, големите играчи, прелјавајте работа и пак наши веќе ги завршат. Така беше со преспанскиот договор, така ќе биде и ова, најверојатно, затоа што ние, ова е ставено во преговарачка рамка. Ние не можеме да го сменим. Еве, нека дојде и било која власт. Тоа, значи, 5 години новата власт ќе ги помине во нови преговори за да види дали нешто може, дали бугарите ќе бидат спомнати или нема да бидат спомнати, али тоа е веќе кога еднаш влезен. Па вие знаете, за пред 4-5 години прво Холандија ни стави ради правосудството. Па потоа Франција ни стави рамка, тие новата методологија, која рекоја, почекате. Тоа, значи,
Еве сега почна преговори Албанија, веќе одма Грција, некој градоначалник што го затвориле, сега одма рампа става. И сега они така нас не третират на Балканот. Вие прљавите работи сами ќе си ги решите. Еве сега ние да ги повлечеме сите овие што се тужби, само најдете си вие 80 пратеника да помине уста, па потоа што сакате пред. Ама не, па тоа е, ама што можеме ние да направиме? Ако имаме цел да влеземе, јас кажувам, по мала штета ќе биде ние да почнеме преговори. Помала штетата, да влеземе, да дојдат европјаните тука врз основа на нивни критериуми, камшикот да условно речено да играт, да кажуват, еве ќе ви дадеме пари, али сигурно многу ќе водат сметка, Олаф одма ќе дојде. Видите, оние за бенигни пари што ги даваат за Еразмус, за ово, оно, кога ќе одма Олаф реагира ако некои 10-15 илјади евра се дадени на погрешен начин или нема повратен извештај. А тек за овие големи пари, има око да ни извадат овде да им ги вратиме да, парите. Да, и за нас е битно, затоа велам и борба против корупција, реформи во спросот. Инако, ова ние, корупција никогаш нема. Ова стана дел од нашиот македонски фолклор. Секој влегува во политика за да го натовари магарето. Никој не влегува затоа што од идеолошки. Сите викат, влегувам во политика за да помогнам, утре са бајле. Што има да помага он за политика? Како мене ми е занимање, професија политичар, ке има, ке си ја обавувам професијата, но не да бидам корумпиран и да земам на моји фирми, на моја партија, на мој блиски, да земам да префрлам тендери, пари и така натака, и така натака. Мислам дека тие елементарни работи, тоа што би сте рекло Западот пред стотина години го реши како се менаджира со јавните пари, тоа е сеа наши танталови маки, последниве особено од 2000-та година навака, маки кои што од која почнаме да го носиме законот за јавни набавки, првиот, па вториот, па кога сакавме да воспоставиме некои правила, европски правила на игра, како да се да тендер, па најефтина, најскапа понуда, па како да иде, па комисии, па едуциравме луѓе у комисиите што може да работат за јавни набавки, така натака. Тоа е цел систем го направивме, и пак се сведува на оној кој што е министер, старешина, директор или кој, тој повторно неговиот збор да биде последен и така да се трошат јавните пари. Повторувам, многу е лесно јавни туѓи пари да трошите. Јас би ги прашал како ќе се трошат ако се во прашање нивни пари, бидејќи кај нас никој до сега не одговарал за трошење на јавни пари, и они по дефолт не гледате и за злоупотреба на службена должност, фактички може за некој друг парламент ке земе како прекршок да го третират. Како иде она се квалификацијата на делото и казните се по мали и по мали. Добро, мора да има некоја чаре од ова, како ги споменавте вие тие 100 години, или првите 100 години генерално се тешки во создавањето на држава, меѓутоа и 32 години веќе е сериозен возрастен човек, кој што е длабоко заглавен буквално во се. И сега вие кога правите паралелата со Словенија, таму, како велат Милан Кучан, сива еминенција, сива еминенција. Они тие уште на почетокот ги поставија темелите и ги утврдија приоритетите за една држава, инфраструктурни, и таму имаше критики и така натаму. Ние некако 32 години не можеме да се договориме што е клучен приоритет. Уште живееме во една мантра право додека да се стануваме мултиетничко општество и така натаму, и така мултикултурно општество. Меѓутоа, кога е парата во прашање, тогаш нема ниту вера, одма ниту религија, симбиоза се прави, сите прават симбиоза. Да. Но ова сега е експлозија на она која што е почнато од, еве да кажеме, средината на 90-тите години и доаѓа сега. Па вие прво кога ќе погледнете чесни исклучоци, знаете, ние сега можете и во фелата во новинарството да наброиме еден куп луѓе кои што работат нечесно. Сигурно и во правосудството има чесни луѓе, меѓутоа и луѓе кои што па сака да бидат зависни од политиката, и јас тој момент не можам да го пофатам. Тоа е едниот момент, другиот момент бидејќи ја споменавте јавната администрација. Таа е гломазна или е нефункционална? Прво е гломазна, второ е нефункционална, затоа што погрешни луѓе на погрешни места се.
Трето е партизирана 100% до даска, што би се рекло. И четврто, што е основен белик на секоја администрација, е да е во функција на граѓаните, да е сервис на граѓаните, да има принципи кои што ги стававме, илјадници закони сме спремиле и се почитува, но никој не ги почитува во Македонија законите, тоа е факт. И затоа дојдовме до ова дереже. Например, имате, ставате државен секретар само со физкултура, некој со музика, некој раководител на сектор, кај што треба, еве, конкретно на аеродром, ставате медицинска сестра. Кај што и ароганцијата, највише е болна ароганцијата, без образложение, никој не сака да даде образложение. Го прашуваат премиерот, премиерот не дава образложение. Вие гледате што... закон за влегува закон за амнестија, поминува на влада со европско знаменце, парламентот го враќа. Министерот вика, аха, так, сега јас во редовна постапка пак преку влада ќе го вратам. И се вие поставувате прашање, кој одговара, кој е луд, кој е збунен во нашава држава? Имаме ми тројна одговорност на министер, на премиер, на сит. Одговара за состојбата во органот, за целокупната состојба, одговара за својата собствена работа, например, напре некој тендер, некој шметјарлак, шо не, и се зборам политички, за кривично е. И трето, одговара како член на влада што гласа одлуки. И сега се поставио прашање, поминал законот во влада, цела влада го гласала, иде во собрание, тие што го гласале у влада, коалициони партнери го враќа законот, викат има, а дури па премиерот се фали, вика, а па вика, ние ќе дадеме амадмани. Ало, па тој е предлог на влада, не е предлог на министерот за правда. Па од друга страна, се министерот за правда, па да им врати на владата, кажува, а сега ќе го пуштам истиот закон, ќе го пуштам у редовна процедура. И се кога тоа на ниво на влада, а се знае највисок извршен орган у на извршната власт во Македонија, 95% е во владата и 5% кај председателот на државата. Кога имате вие таква состојба и никој да не одговара, нити премиер, нити влада одговара, нити ресорен министер да одговара, ќе кажат и ќе останат живи. И сега вие очекувате внатре тие што они ги ставиле нивни лепачи на плакати, што ги агон, тие што и тие да земат да седне на шалтер да работи за оној граѓанин што чека на шалтер. Тоа, они ќе бидат у функција на власта. Што да кажат овие, целата композиција, тоа е типичен систем на латиноамерикански администрации, африкански, на некои азиски администрации, кои што имат тамо некој поручник, некој пуковник е направи државен удар и целокупната администрација е во и финанси, и војска, и полиција е во негова служба. Да остане на власт. Кај нас исто таа се прави. Од кога ќе дојде ВМРО, комплет се менува. Кога ќе дојде СДС, комплет се менува и целата администрација е до следните избори кои како ќе биде и после кој какво чаре ќе се најде после изборите. Никој не мисли за работата. Тоа е проблем. Тоа е моментот кога велам таква е мантрата, ние ја направивме на граѓанин, бидејќи јас кога бев во Словенија кај Емилио Стаменова Дух, нашата министерка за дигитално општество, тие тотално не се обременети со таква работа и дури они кога кажуваа што и како прават сега за да се дигитализира, не знам моментот кога ќе притиснеш името, кога ќе го притиснат тие Мишко Иванов или Борче Давидковски да излезе, да не се малтретирате вие сега, нели вадите резултати за крв, па наместо да ви ги пратат во... Ама цела Америка... По имейл, вие мора да одите во 13 или 14 часа. Ама да цела Америка, Мишко, цела Америка нема лична карта, има ID, идентифициран број. Тоа ти е. У Франција демонстрации имат левичарска влада, нивни луѓе, кои ќе светињата на приватната собственост. Нели егалите, фрателите и она трите столба на француската буржоазска револуција и она Франц. Вие што ми ја повредите
министрот од социјалистичка партија веднаш ја пушта полицијата и сите ги затвара. Mm-hmm. И нема без компромис. Они системот го чуваат, не е политичка партија. Кај нас политичка партија се чува. Ето, а професоре, во јавната администрација, веројатно има луѓе, сега може би таа генерација која што и разбира што е вистинска администрација, полека заминуваат и во пензија, и ние, веројатно, не знам дали со право треба да се плашиме за тоа, дали има вистински административец. Знаете, ние кога ќе кажеме, и кај луѓето се создава, ние кон се создаваме анимозитет, бидејќи и таму има луѓе кои што работат. Вие, да, политичките партии ќе натрупаат, секој како доаѓа, трупаат, бутаат или седеа по 4, по 5 души во едно мало собиче. На крајот работата се сведува на еден човек до двајца. Па е така и тие се останува, тие совесните, честните. Зашто ако примате веќе, не примате по критериум, по стандард да видат што е, како е, Па иве, сега гледам пак се минува, значи, еве, оваа власт, 6-7 години, колку се на власт, не донесува закон за вработени во јавен сектор, закон за администрација, закон за плати на јавен сектор, не се донесе закон за високо административна служба. Тоа се 4-5 закони столбови кои што би требало, а тоа нормално требаше да се донесе на почеток на мандат, не на сега на крај на мандат да се. Кај на секој пат последните 6 месеци во мандат актуелната власт не е оваа и таа претходна прави условно речено некои реформи. Така наречени реформи. Так, значи ако земете малку аналитички да видите, значи нашата администрација има раководен дел, тоа Б група, има стручен дел и има В група и Г група, тоа административно помошен технички персонал. Најголемата старосна граница е во средната група, каде што најнормално се очекува тие најискусните да се у првата група. Како дојде власт, сите што биле раководители на сектори оделенија ги тргат и на нивно место стават партиски војници со стаж или без со никаков стаж. Едва и ги исполнуваат условите. И нормално дека тој сектор не може да се развива. Тоа е... Тој начин на работа кога введовме службеничкиот систем 2000-та година, рачунајте, значи 2002-та, 2006-та година и сега 2017-18-та, значи како се прави? Преку измена на систематизациите на работни места. Кој дојде нова власт, ги менува и на тие што се на Б групата, значи раководител на одделение, помошник раководител на сектор, раководител на сектор и државен советник, тука веќе актуелната власт секој пат се ги става своите луѓе. Дали имат услови или нема, тоа е ирелевантно во нашиот. А тој ток, ние имаме систем на работни места, но сепак во таа Б група треба да се огледа и системот на кариера. Бидејќи од таа група, Б група, треба да се црпи, тој треба да биде изворот од кој што па државните секретари, а групата што е посебна, тоа се веќе политичко стручен дел, бидејќи од Б групата взимате еден и го ставате генерален секретар или државен секретар во зависност во кој орган е и кој што ја дели судбината на министрот, кој ќе си оди министрот и тој ќе се врати на тоа место кај што бил, бидејќи се подразбира дека е струченото. Но и тука, и тој принцип се прекршува и се стават луѓе со несоодветно образование и така натаму. И така се обезоглави администрацијата и оној стручниот дел или е пасивизиран, или работи колку што, за да работи, затоа што гледа некој од него дупло поголема плата, а ништо не разбира. Да. Проблемот не е дали работи, не разбира. Тоа е најголем проблем. Ние имаме, да не кажам, 22 факултета на правни, условно речено, и за јавна администрација, уште толку, сигурно десетина. Кој кадарен, какви кадри излегуваат, што кадри, што од јавни, што од приватни, со кое искуство, колку се способни тамо да работи, колку е бадентер, колку е балансерот уложил, колку е соодветна и правична застапеност. Тоа администрацијата е еден галејаматијас од проблеми кои што треба да се седне и помене само непристрасни раководни луѓе, кои што не должат на ниједна политичка партија, на никого не должат, можат да спроведат вистинска реформа. Инаку не гледам
која и да победи, еве сега и да се смени политичка гарнитура, проблемот со корупција, со проблемот со администрација, со судството, ќе види тоа одма, судскиот совет и обвинителскиот совет преку ноќ ќе бидат во функција на новата политичка врхушка. Добро, тоа како да се реши тоа? Па тоа не може да се реши затоа што направивме монструми органи кога се правеше уште 2005 година судскиот совет, потоа обвинителскиот совет и уште тогаш се укажуваше, немојте луѓе, ова ќе биде како Бугарија, ќе се одметнат, ќе одлучуваат и на никого да не одговарат и се сведе, еве го дојде ситуацијата да не може да, нити да се... Па вие гледате, ко рогови увреќа се, министерот не го признава судскиот совет, они не го признава, и вели вие не сте кадарни, еве амбасадори кажува дека де, они мува не ги лази, они се има си бираат нови членови, еве се бираат суди, па еден се дава оставка, па доа колку детето да му го изберат за судија, па после сега повторно, сега врховен суд, ја не знам кого ќе става таму, колку што гледам, нема ни кандидати, нема и кој да гласа. И кога гласале, пола биле неважачки лист. Тоа само кажува капацитетот на кои луѓе ми у врховен суд ме ги ставили. Може така. И да избрале, бе, ке да не знае. Не знам. А да не знаеме, се шегувам. Правиме органи, али не правиме принципот на одговорност на ниједен орган. Правиме органи кои што ќе бидат во служба на властодржците, а не во служба на граѓаните. Ама тоа кај нас овие 30 години, тоа веќе е докажано. Ние не можеме да кажеме дека администрацијата е во функција на граѓаните. Тоа, бидејќи, како корупцијата, дајте му 5-10 евра на тој на шалторот, одма извод ќе ви даде. Од тука почнува, па до оној горе министерот, кој што... Да, тоа е оно што го кажа. Тоа е од ситната корупција до... Ама тоа е систем, тоа е ланчан систем. Не може само министерот да е корумпиран. Он се у големите пари. А малите пари овие што се на шалтер и така натак. Бидејќи, он не зависи од шефот, не зависи партијата што го ставил, никој не може да го избрка од работа. И кој... Професоре, во извештајот... Не за прв пат, меѓутоа, еве е споменета и опозицијската партија како кочничар на одреден дел од реформите, особено за работата во собранието. Мислам, се обидувале да прават баланс? Не, или... не прават баланс, бидејќи одговорност, она фактички, они прво кажуваат дека одговорност на сите граѓани во Македонија, бидејќи они кажуваат, ако актуалната власт греши, опозицијата греши, а вие ги бирате едните и другите, значи, што нас не и ние дали сме кадарни да влеземе со нив таму заедно да бидем. Вака меѓуредови најшироко и они и нас, граѓаните, не влечат за уши. Но опозицијата, мислам дека основно е кај нас која ќе се влезе опозиција, се мисли дека на ниједен законски текст, ниједен проект да не се дава согласност. Особено вие што се двотретинските гласови, ова закони, што се носат со двотретинско мнозинство, тие мораше за одредени законски проекти да се даде поддршка. Еве, и со уставни измени, затоа што ја не гледам еве да победи, еве сега и опозиција да победи. Значи, од рачунете од мај и јуни, сакале, неќеле, они у септември повторно имат Дамаклов мач уставните измени. Ако сака да продолжат, и ако сака да бидат легитимни, и ако сака Европа со нив да разговара. Едноставно Европа може да каже, веќе нема да се осврнуваме на Македонија. Тоа ќе беше, ќе не забораваат. А тоа е најболното што нешто може да се... Е, сега, ова е веројатно и клучното што го говорите. От една страна имате владеачка гарнитура со извеште лош таков каков што е, кој што има една јасна насока, тоа е Европската комисија, како велите вие, да почнат тие преговори, да ќе платиме штета, меѓутоа да почнат да се средува државата, и од друга страна го имате овој момент кај опозицијата, која што не е децидна во тој став, таа прокламира европски вредности, меѓутоа не е децидна во твој став, некако како да чека да се случат и оние избори во Европскиот парламент, да видим и тамо што како ќе се случи, бидејќи и тамо претпоставувам дека ќе биде поприлично метеш малку и на големите сили веројатно тогаш најмалку ќе име до Македонија, бидејќи сите десничари особено ние крајни ве. Ние преговараме многу години, 15-ти и кусур години. Добро, ние сме на... како Турција, ама значи, одиме натаму. Значи, турците се откажа. Турците се откажа, ние почнавме 99-та со она асоциација и со договорот, па 2005-та почнавме прашалниците ги пополнивме, ги дадовме и тоа. Значи, многу години ние.
се сменија и леви, и десни, и зелени, и какви нети во Европска Унија, од прилика тоа што беше за името, на сите, тој балас, Дамоклов мач, не стоеше. Еве го решивме со преспанскиот договор. Сега веќе влегол у Европска Унија, е влезе во рамката, влезена е да влезат Бугариве во Уставот. Тоа, кој да победи, што да победи европјаните, тоа што го утврдиле, лесно нема да го сменат. Нашиве, кој да дојде, не знам колку да е Балтазар некој, нешто да, ако можат и едно словце да изменат, ќе биде свака им част, но не верувам. Сега ова, знаете, ова се ситни поени само до избори. Се, сите ова, ние да победиме, па после ќе видиме. А каде Македонија? Каде се движиме ние? А тоа е проблемот. А ние граѓаните што сме? Што сме? Морони. Нас, фактички, зошто ние да не влеговме до сега у Европа? Па без разлед, некој ќе рече, еве, сега идентитетот ќе го продадете, па овако, оно. Ама не идентитет, тоа се реални сили на моќ. Кој што? Ние сме мали. Ако сакаме да влеземе, а сакаме, што многу ни значи, еве ни значи многу, еве НАТО, бидејќи сме во една глобална заштитна организација. Еве во Европска Унија, еве, како да е, некој пари, нешто, ке се добие. Некои инвестиции европски ке земат, ке влезат во држава. Пошто сме мали, може многу брзо да ја надминеме кризата. Но никој не сака. Тоа дневно политички, ние не мислиме, ние немаме лидери. И во опозиција, и во опозија. Немаме лидери. Ние имаме обични партиски, да не кажем, октруирани председатели, кои што се и кај едните, и кај другите. Немаме лидер кој што има визија како Македонија да ја внесе во Европска Унија. Затоа што не е само да влезат бугарите. Знаете уште колку чекори треба да се изодат, колку танталови маки. Па видите што напри Ципрас. Зема 270 милиарди дужеше Грција. Прво што направи, ги гледам пензионериве се болнат, не можат да сватат дека фондот да не го рачкаат, пензијскиот фонд. Прво што направи, просечната пензија во Грција беше 1050 евра. Прва мерка што беше ја преполови на 500 евра. Јавниот сектор платите на сите им ги преполови. Као еве сите од јавен сектор, сите барат се 30-50% зголемена плата. Тоа ќе се зголеми платата ако земат кредити. Со кој врз основа на кои даноци, на кое производство буџетот би се полнел да се зголемат платите. Тоа е врзано коло. И Ципрас нема шанси на неа демократија што велеше. Ние, кој ќе дојдеме, преспанскиот нема да ваши. Еве го, толку години се караманли се онако, преспанскиот си ваши. Сакам да кажам, болни ќе бидат реформите. И тој што ќе ги спроведе, тој ќе изгуби власта. Тоа сигурно, болни се. Али тоа е во интерес на државата. Затоа треба лидерски некој да има предиспозиции. Лидерство. Немаме ми лидерство во држава. Не ги гледате овие наши така наречени председатели на партии. Па, видете, партиите имаат поголем рейтинг од лидерите. Порано било лидерите да има да па, ги ворат. Партиите, ама што... ке видиме, бидејќи, гледајќи го капацитетот, ако не извадат нешто ново, не гледам дека постои, ке постои политичка волја. До сега нема. Нас ти треба визија, добро луѓе, одиме натаму. Ама да излезе некој да каже, ние знаеме што не чека. Ние знаеме што не чека. Да излезе некој да рече, администрација имаме 180, мора да биде 100.000. Кога ќе дојдеме сега? И тоа е, вие свесно влегувате во тој, како се вели, процес, во таа реформа, која што е полна, но вас ќе ви суди, може би, условно кажано, денешницата или оние кои што треба да напуштат работа. Меѓутоа, перспективно гледано, веројатно ќе видите... Благодетот на државата. Тоа е затоа што сега, и да кажат, еве, ми ќе правиме реформи. Прво што ќе дојде, кој дојде сега, сегашната опозиција, прво ќе треба од 3-40 илјади луѓе да вработи. Кој што се партиски активисти, кои што изменати ве 7 години, шетеле по улица. Они не оти мислат да работат, да влезат у администрација, да взима плата, да не работи. Така и затоа и ми е толкава као балон се наду администрација, така нас. Од луѓе кои што не работат. Седа, дома взима плата. И како он, сега на тие што го гласале, да им каже, а, извинете, ја од сега ќе правам реформи, и овие што се внатре, ја ќе ги кастрам, а вие вас фала ви што гласавте. Тоа Македонија не поминува, Мишко.
Не помину. Затоа реков, експертска влада. Само некои експерти кои што не зависат од, немаат политички бекграунд, не зависат од политичките притисоци, затоа што секој кажува, јас сум тоа и тоа место, донел 100 гласа, 1000 гласа, или оно, ја барам тоа и тоа. Да. Утре бара кој што дал помош за партијата, за избори, он бара толку и толку тендери да си ги врати парите. И нешто да ќари. Тоа кај нас е начин на однесување. Тоа е дел од нашиот фолклор, на живење, политичко живење. Тоа морам ние да го сосечеме. Ако тоа не го сосечеме, нема перспектива. Како ние корупцијата ќе... Ја не гледам друг начин како корупцијата да избега, освен да друг да одлучува за распределување на парите. А може и ние за промена да почнеме сами од почеток да си го чистиме собствениот двор по потоа да мислиме. Знаете, малку ние како граѓани. Тоа би било најидеално решение. Како беше, а што направивте вие за државата? Е готово, тогаш одма. А вие у ваше време, сега вие се 7 години на власт и им кажуваат, а вие у ваше време како беше? Ама беше како граѓани, не сите генерално како граѓани, апропо они на американската. Ама еве, јас гледам, имаме, например, еве, не мора странци да додат. Еве, гледам, има многу добри деца, аналитички, што се од NGO сектор, кои што, еве, ги пратат јавните набавки, има анализи, прават, укажуваат, еве, тие податоци од невладиниот сектор испадна. Еве, кај 60%, у сите тендери имаме една фирма, со една фирма се склучува договор. Тоа нешто укажува. Тие деца што се да земат, да ги ангажираат. Сигурно по-чесно, еве, као што се бираше Државна комисија за спречување на корупција. Со во собрание, со невладин сектор и така натаки. Нешто да се почне. Иначе, вака, ако се остави на партијски војници, или, мислам, и овие што се политичка врхушка, министри и оно, тоа не гледам перспективата. Едноставно, многу е лошо или ќе не стават на слеп колосек, односно да не забораат, да не пишуваат извештаи, што за нас ќе биде најболна реакција. Не, прво беше Македонија понапред од Албанија, па дали да се одвојуваат, па излезе она француска методологија говорам за 2019, да се ја гледам дека Грција веќе блокира, така што веројат нови пакет кој што го подготвуваат и европејците и американците ќе оди заедно. Ама они утре, ако сакат, они со 30% да нема суверенитет на територија, може Украина да ја прима се. Ама тоа се пак други интереси на големи играчи. Ние не можеме да влијаеме. Не сме, повторувам, едно толку мало зрнце сме, толку сме маргинални, да ние овде во Балканот само можеме меѓу себе да се кошкаме со оно. Гледате кој, еве, гледате овие наши луѓе, сите што отидоа на Запад. Сите се успешни. Ниједен не е се вратил да рече, еве, тамо не е успешен. Кај нас децава младиве не смеат телевизија да гледа, све е политизирано. Од фудбал, па да не кажам собрание, влада, оно тоа, се е политизирано. Едноставно човек да фобија да добива од толку политика во секојдневниот живот. Па еве гледате и пензионери излегува, па лекари, па ова нема сегмент. Сега пред избори сега ќе излезат и земјоделците, откуп на тутун, на лубеници, на грозија ово. Сите ќе пред избори секој ќе бара пари. Да. И мислам веќе тривијално да се зборува за нешто што знаеме што ќе биде. Ова така ќе биде. Мислам не гледам некоја светла перспектива, едноставно нешто да се смени и навистина, барам ја не верувам ја согласно мојве години, не верувам дека ја ќе бидам жив да доживеам да влеземе во Европска унија, барам деца во мој, внуциве да земат они ако може да одат. Инаку, верувајте, овој лету место, како што го викам ја, да стоиме на исто место, нема политичка волја, нема кадар, нема... Не се сака нешто да се промени. Ова на сите им одговара. Дали се сега се во опозиција, утре ќе бидат во опозиција, па повторно после 5-6 години ќе дојдат, на сите им одговара. Ама на народот нема одговара. За жал. Сосема, за крај последно прашање. Можно ли е политичките лидери да стојат некои други, сега ова е веќе можеби во теорија на заговор, меѓутоа да стојат некои други гиганти, титани, што ја знам дали од бизнис лоби, од кое сакате лоби, на кои што на крајот од денот и не им одговара да бидат во Европската унија?
Па не, видете, тоа факт е дека зад секој пат одноа јаките бизнисмени, она секој пат они се големи лобисти на една или на друга политичка партија и секој пат гледат нивните интереси да бидат заштитени. Но, гледајќи како реагираат ова најголемава стопанска комора на Македонија, мислам се, после она сојузна стопански комора во овој данокот за солидарност, што некои фирми платјат, некои не, она на Уставен суд како реагират, кога гледам, веќе дека и оној бекграунд економски што го има, политичките партии, и тој веќе се губи. Иако ние, нешто што вреди кај нас, во главном се странските фирми кои што изводот го прават овие овдека од Енглезиве, за аутоделови. Джонсон, Мети, нешто овие Фени нешто што излезе. Ама проблемот е што тие парите ги изнесуваат, тие парите ги изнесуваат. Ама тоа се странските фирми. За жал во Македонија најпрофитабилни се банките, бидејќи македонецот се уште верува во банките, штеди, има 4-5 милиарди во сите македонски банки. Они им дава 1% камата, а дава кредити со 7-8% камата и многу добро живеат сите македонски банки, секој пат се најголеми најголем профит остваруваат во годината, за жал. За, например, ја гледам Алкулит, чисти 15-20 милиона, друго инвестираат и то една добра развојна фирма кое што, али не може толку да извади профит како што вадат банките. Ама такво време дојде, кога банките се и најголем, како да кажам, доверител и на државата, нели, овие записи што ги прават. Образниците граѓански. Им дават кредит на државата, се има со добра камата, а и државата, ја не знам до кај ќе оди веќе 60-70% долгот од GDP-то го надминува. Сепак, мала сме држава, мала економија, но то многу брзо може да ќе достасаат, например, до година, ако дојде милиарда две, да вратиме од предходните оно, и автоматски тоа е пола буча, треба да се врати. Тоа е врзано коло е. Не. Затоа повторувам, валутен борд обавезно да има, затоа што туѓите пари, односно јавните пари, многу лесно се трошат во нашава држава. Така е. Благодарам што бевте во Студио 10. Ви благодарам што ми овозможивте да кажам некои мои видувања. Борче Давидковски, универзитетски професор во Студио 10.